Манифестацијата Топол културен бранд, која финансиски е поддржана од страна на Министерството за култура на Република Македонија и Општината Кочани, по настапот на групата Хроматик Поинт, од 20 до 31 август во рамките на втората етапа од манифестацијата ќе понуди нови содржини. Имено ќе биде прикажана театарската претстава „Хотел ни на небо ни на земја“ од Ерих Емануел Шмидт во режија на Љупчо Георгиевски, а во изведба и продукција на Националната установа Центар за култура „Ацо Шопов“ од Штип. Ќе биде одржана и промоција на книга и изложба на слики, дело на авторот Роза Мојсовска, која по втор пат ќе се представи пред кочанската публика. Од Одделението за општествени дејности на Општина Кочани добив информација дека од 25 до 29 август на терените на манастирскиот комплекс во село Пантелеј ќе биде одржана меѓународната детска ликовна колонија „Свети Пантелеймон“ со учество на деца ликовни творци од повеќе градови на Македонија и од градови збратимени со Кочани. Делата од оваа ликовна колонија ќе бидат изложени на 7 септември, денот на ослободувањето на Кочани.